Целосно запре работата во Тораница и Добрево. Од денес, рударите се на генерален штрајк, откако вчера не ја добија ветената плата за август. Обидите на раководството да ги убиди рударите од втората смена да влезат во јамите пропаднале, а сите 900 вработени во двата рудника останале цврсти во намерата да не попуштат пред притисоците на индиците. Формата на неработење се менува, бидејќи сега беше ненајавен прекин, а сега имаме, значи, ставен во регуларни колосици, што се вели прекинот, како штрајк. Иначе нема, платата не е исплатена. Ваквата одлука на рударите беше очекувана, зашто на Индоминерали веќе известно време не му уди добро со исплаќањето на платите и сметките кон доверителите. Компанијата должи за храна, за струја и вода, поради што добавувачите ја сопреа испораката на услуги. Не се платени ниту сметките за превоз, па и да сакаат да работат, рударите не можат да стигнат до јамата. Работниците се дома и повина на работодавачи, дако се има во предвид дека работодавачи го укинат превозот и храната. И спрема тоа, значи, не ствара услови да сакаат да одат приеде на работа. Во меѓувреме, иницирање итен состанок во владата, но засега заклучок од разговорите нема. Министерот за економија вчера најави дека наредната недела тема на владина седница ќе биде можноста за раскинување на договорот со Индоминерали и одземање на концесијата. Инаку, Индоминерали е концесионер на рудниците Добрево и Тораница од 2005 година, кога во рудниците инвестираше 200.000 евра. Според договорот, тие во првите две години требаше да инвестираат 10,2 милиони долари, да го прошират производството и да го зголемат бројот на вработени. Наспроти тоа, од некогашните 20 искупи, сега работат само 5, а од 1200 вработени, само во Добрево, сега нивниот број е помал од 500.